Зошто некој би правел нов плоштад во град без канализација? Можеби има пријател со фирма за плочки. Зошто институција би нарачала хартија произведена од дрва од јужниот дел на Андите? Можеби ја увезува некој близок на директорот. Јавните набавки станаа синоним за корупција. Во 10 години македонските институции потрошиле за јавни набавки 8 милиарди евра. Од тоа, 1 милиарда отишла на корупција. Корупцијата се крие во речиси сите фази од процесот на јавни набавки. Во одлуката што да се набави, тоа што треба или тоа што го продава пријателот. Во распишувањето на огласот, ако се постават услови што само една фирма ги исполнува. Во процесот на избор на најповолната понуда, кога предност имаат блиски или пријателски компании. Во самото спроведување, цената се зголемува преку анекси за непредвидени работи. Во изработката, направеното некогаш трае само додека да се исече лентата. Цената на корупцијата во јавни набавки ја плаќаме сите, преку повисоки трошоци и понизок квалитет, преку нефер конкуренција и лоши услови за бизнис и немање доволно пари за потребите на граѓаните.